Почитувани претставници на медиумите, почитувани присутни. Добре дојдовте на пресконференцијата за новото шесто по ред издание на проектот Струмица Open Festival, оваа година под мотото „Направено со љубов“ на Здружението Културен забавен живот. Со огромно задоволство пред вас и пред целокупната македонска јавност, денес ќе бидат соопштени сите детали од програмата на најголемата културно-уметничка, едукативна и забавна манифестација, која што уште со самото свое прво одржување стана бренд за Струмица и еден од најмасовно посетуваните настани во Република Македонија. Граѓаните на Струмица, како и граѓаните од другите градови на Република Македонија и странство, изминативе 5 години имаа можност да бидат сведоци на манифестација која што е наменета за активирање на сите сетила на граѓаните, конзумирање културна програма на високо ниво, уникатни забавни настани, како и врвни музички концерти, зачинети со многу храна и пиво. Позади нас имаме приближно 1 милион посетители, над 400 изведувачи и над 100 реализирани настани. Со шестото издание, од 3 до 13 август, во Струмица прв пат пристигнуваат специјални нешта направени со љубов. Од традиционалните настани за верните посетители до големи изненадувања подготвени за новите фестивалџии. Програма за сите возрасти и за сите вкусови под мотото „Направено со љубов“. Иако целосната програма детално ќе може да ја прегледате на нашиот официјален сајт и во материјалите кои што ќе ви бидат поделени, јас би сакал накратко да ги кажам настаните кои што ќе бидат дел од ова шесто издание на фестивалот. Годинава ќе имаме над 80 артисти, распоредени на 20 различни настани кои што ќе се одржат на пет отворени сцени во нашиот град. На 27 јули, на една недела пред почетокот на фестивалот, на базен Аквариус ќе настапат Слаткаристика, Тони Зен, Гоце Сав, Криско, Гери Никол и Апсурд. Тие се дел од турнејата One Love Tour и преку нивната музика ќе се обидат да покажат дека љубовта знае да обединува. Официјалното отварање на фестивалот ќе биде на 3 август пред библиотеката „Благој Јанков Мучето“ и ќе биде означено со свечено поставување и откривање на два мурала изработени од нашите уметници Никола Пијаманов и Ване Костуранов. Како посебен и нов момент, таа вечер ќе биде изложбата на најдобрите фотографии од наградниот фотоконкурс за убавините на Струмица, кој е во тек, и аплицирањето ќе трае до 10 јули. За сите дополнителни информации околу овој фотоконкурс може да се најдат на нашата официјална веб страна Струмица Open Festival. Во петок, на 4 август, на програмата ги имаме Васил Гарванлиев на вечер за италијанската култура и рок-н-рол класиците од златната ера на музиката со младите струмички таленти. Во сабота, на 5 август, ќе се одигра детската претстава „Пипи Долгиот чорап“, потоа ќе се претстават ѕвездичките од Јојо фестивалот, кои што ќе се претстават со своите детски песнички. Програмата за третиот ден од фестивалот ќе заврши со ансамбл „Тримери“. Годинава ќе ја имаме четвртата летна школа за гитара, на која како специјален гостин годинава ќе биде најпопуларниот гитарист Влатко Стефановски. Во недела, на 6 август, може да присуствувате на завршниот концерт на младите гитаристи и на традиционалниот концерт на членовите на Мобилност. Во понеделник, на 7 август, ќе се одржи познатата трка на келнери, а истата вечер струмичани ќе може да уживаат со нашата џез ѕвезда од светски рамки Владимир Четкар. Следниот ден, во вторник, 8 август, на програмата ќе имаме филмски проекции и вечерна поезија. Во среда, на 9 август, концерт на Александра Јанева и пријателите. И последниот ден од културната уметничка програма, на 10 август, ќе завршиме со вечери на афоризми и стендап комедија. Ви благодарам, ова беа настаните од културната програма. За трите главни вечери, за големите ѕвезди кои што ќе настапат на градскиот плоштад, ќе каже веде градоначалникот господинот Костадин Костадинов. На програмата годинава се најдоа 20 изведувачи од различни музички жанрови, кои верувам дека ќе ги задоволат вкусовите на повеќе генерации љубители на музиката. Па така, во петок, на 11 август, ќе настапат Гаро и браќата Тавитијан со специјалните гости од Балканот, популарните Сергеј Четковиќ, Желјко Бебек и Јелена Томашевиќ. Истата вечер ќе настапи и познатиот српски и екс-ју бенд Галија, а со електронска музика точка на првата вечер ќе стават Александар Галовски и Пата Пата Рекордингс. Во сабота, на 12 август, ќе настапат македонската поп пејачка Дани Димитровска, рок составот Ван Гог и една од најпопуларните балкански пејачки Јелена Розга. Во недела на 13 август на големата Open Fest сцена ќе го видиме Нино Величковски, Queen Real Tribute, електронските дуа Disconnected и Кирилик, а честа да го затвори фестивалот годинава му припадна на најпопуларниот балкански кантавтор Дино Мерлин, со прв и ексклузивен концерт пред струмичката публика. Јас сум искрено убеден дека последните три фестивалски вечери ќе бидат вистинска круна на овогодинешното издание на Струмица Open Fest. Ви благодарам. Во изминатите 5 години, Струмица Open Festival бележеше континуиран растеж, како во поглед на бројот на поддржувачи, така и по бројот на фестивалски денови, културно-забавни настани, учесници и изведувачи, и се разбира она што е најважното, по бројот на посетители. Секоја година Струмица Open Festival беше посетуван од сѐ поголем број на посетители, пред сѐ од Струмица, но и од другите краишта на Македонија. За време на Струмица Open Festival низ градот може да се забележат и странски туристи, што уште повеќе зборува и за интернационалниот карактер на фестивалот, не само од аспект на учесниците, туку и од аспект на посетителите. Општина Струмица продолжува во континуитет со финансиска поддршка на фестивалот, кој годинава изнесува 3 милиони денари, со цел Струмица Open Festival и во годините кои следуваат да го одржува и надградува воспоставеното ниво на квалитет преку организирање на поголеми и побројни настани и обезбедување на настап на уште попознати музички ѕвезди. Фестивалот постои за граѓаните, но мора да се истакне, тој постои благодарение на досегашната огромна поддршка на Општина Струмица, општествено одговорните компании, љубителите на добра забава, како и на поддржувачите на културата и уметноста. Апелираме и ги замолуваме граѓаните на Струмица во периодот на одржувањето на фестивалот од 3 до 13 август, повторно да ја покажат и докажат својата препознатлива струмичка гостопримливост, да ги почитуваат правилата и мерките за претпазливост посочени од организаторот и да уживаат во богатата програма. Ви благодарам.